се бројат штетите по силното невреме кое што изминатата недела го зафати Скопје. За неколку дена на терен 120 паднати дрвја, 18 оштетени возила, два покрива, еден билборд, и еден семафор. Од град Скопје велат дека деновиве интензивно ки се расчистува на терен и дека под постојан надзор е и комплетната подземна инфраструктура и сите критични точки на кои може да дојде до излевање на поголеми количества атмосферска вода. Полошите временски услови што го зафатија градот во изминатите две недели се одстрануваат скршените и сувите гранки од крошните на дрвјата, се расчистуваат панатите гранки од пешачките патеки и се обновуваат пешачките патеки кои што се посипани со бела ризла. Набрзо ќе бидат поставени нови клупи и курпи за отпадоци. Градскиот штаб за заштита и спасување со препораки до граѓаните по најавите од управата за хидрометеоролошки работи за нов пороен дошти грмежи. Од управата пак за хидрометеоролошки работи информираат дека нестабилно време ќе продолжи во текот на наредните денови, а ќе биде проследено со пороени дождови и засилен ветер. Врнежите од овие јадра на северот се повремено пороен, пороен интензитет имаат, со ретки грмежи, а понекаде ќе има и услови за појава на град. Денеска појавите се движат доста брзо и се преместуваат брзо, така да повремено, кратко трајен пороен дошни ниско истор. исто. Хидролозите смируваат дека и покрај обилните врнежи не се очекуваат поголеми поплави. Состојбата со водостоите кај поголемите реки вела дека ќе биде стабилна и дека не се очекува покачување на водостоите.